Со преасфалтирањето на коловозот и прилагодување на шахтите и сливниците, се комплетира реконструкцијата на улицата Страшо Ербапче во Кочани. Одличниот ангажман на работниците и на градежната механизација на компанијата Ескаватори од Косово, која работеше и на реконструкцијата на патот кон Пониква, помогна практично за две недели да се добие поквалитетно сообраќајно решение на овој дел од градот. Според првиот човек на општината, ретко кој граѓанин очекувал оти целата активност може да се заврши токму пред зимската сезона, особено што се работеше во специфични временски услови. Сепак, заложбите да се интензивира целата постапка придонесоа да се реконструира оваа сообраќајница, која има не само локална, туку и поширока важност. Ова е една од попрометните улици во општина Кочани, која прво поврзува еден голем дел од местното население кое живее во овој дел. Исто така пристапот до болницата на општина Кочани и секако најважно е и пристапниот пат до нашиот спортско-рекреативен центар Пониква. Ние согледавме дека оваа улица навистина беше во една очајна состојба и интервениравме во централната власт, односно поточно во јавното претпријатие за државни патишта, каде што наидовме на разбирање и надвор од сите програми и планови, ја вметна и овој дел од улицата Страша Ербапче и навистина сум многу благодарен за разбирањето кое што го имаше директорот, посебно на јавното претпријатие, и успеавме оваа улица да биде завршена во навистина еден релативно краток период. Трошоците за реконструкција на улицата Страшо Ербапче целосно се покриени од државниот буџет, односно преку јавното претпријатие за државни патишта се добија дополнителни средства од оние што беа планирани за рехабилитација на патот од Пониква кон Кочани. На тој начин, заедно со реконструкцијата што се најавува за идната година, ќе преостанат уште околу 8 километри, со што по повеќе од три децении целосно ќе биде обновено сообраќајното поврзување на Кочани со планинскиот туристички центар на Осогово.